и дојдовме тука пред споменикот на 12-те ваташки младинци. Зошто дојдовме токму овде и зошто тука го завршивме овој протест? Па има ли друго место во Република Македонија каде на исто место, на ист ден се убиени 12 младинци, 12 деца, зверски се убиени и масакрирани од бугарскиот фашистички окупатор и сите од 15 до 28 години. 77 години ваташа и Македонија е завиена во црно. Само заради тоа што во 1943 година, 16 јуни, овдека на местото во Моклиште, на местото Дулово Долче, пак ќе повторам, на зверски начин беа убиени од бугарската фашистичка рака. И наместо Зоран Заев да ја повика бугарската влада да дојде овде пред овој паметник и да се поклонат пред 12-те ваташки деца и да се извинат за зверското убиство на овие млади горостаси, да се извинат и за Страшо Пинџур, да се извинат и за Димката Габерот, за Бажо Тодоровски Чичето, за Киро Крстев, за Тошо Велко Пепето, да се извинат за сите 333 народни херои кои што паднаа од бугарската фашистичка рака во Втората светска војна за нашата татковина Република Македонија. А тој, Зоран Заев, одбра да биде вазал на бугарската влада. Зарем не му е страм да ја понижува цела македонска јавност. Одбра да биде вазал и да го уништи и да го распродаде се што е оно македонско. И посебно со последното интервју за бугарската национална телевизија, каде до корен го понижи македонскиот народ. Но јас од овдека, од ваташа, ќе му порачам, ќе упатам апел и до него, да не си игра со македонските национални интереси. Уште еднаш упатувам апел и до сите жители, од овдека, од срцето на тиквешијата, од ваташа, дека овој собир не е за политика. Овој собир е за Македонија. Со Македонија не треба да се играе. Нема играчка. Господине Заев, немојте да преговарате и за Гоце Делчев. Не се чепкајте и кај таткото на македонската нација. Гоце Делчев е Македонија. За него не треба да има преговарање. Потребно ни е големо обединување на целиот народ, на сите заедно да се спротиставиме на ова зло кое што 4 години, скоро 4 години е надвиснато над Република Македонија. Ве поздравувам сите, ги поздравувам ваташани и кавадачани. Тука има гледам пријатели од Неготино, од Росоман. Значи, овдека не обединува една идеја, а тоа е Република Македонија. На Зоран Заев му се одбројани деновите. Се чека само уште официјалната потврда за неговото синување од вас. Да сте живи и здрави. Пријатели, овој собир е надпартиски. На овој собир нема леви и нема десни. Ова е собир за Македонија. Никој од нас не одбира кога и во какво семејство ќе се роди. Никој не одбира каде ќе се роди. Која ќе му биде етничката, верската припадност или јазикот кој прв ќе го проговори. Но она што секој од нас може да го одбере е начинот како да го воспитува своето дете, да го учи на тоа што е свето, што се вредности, што е образ, чест, достоинство и углед, што има, а што е тоа што нема цена. Драги пријатели, јас како и вие денес сакам да живеам во Македонија, во која системот на вредности е многу различен од денешниот на Заев. Сакам да живеам во онаа Македонија во која го спознав животот, пријателите, училиштето и учењето. Ја осознавав честа, угледот и достоинството, кој научив единството и со животот.
во која учев македонската историја. Јордан Пиперката, Даме, Питу, Карев, Гоце, Илинден и Илинденците. Во онаа Македонија која се гордееше на тврдокорните, онаа земја која се гордееше со партизаните, со сите кои за неа го дадоа и животот. Во земја за која од славното Кавадарци, Неготино и за жал денес разурнатото село Праведник излегоа бројни комити, но и партизани. Земја која толку многу ви должи за црнината во која беа вашите баби и мајки, за сите деца и младинци кои во војните ги закопавте. Па јас сум со корен кавадаречки, делот фамилијата ми живее тука. Мојата баба, видете, Рисова Трајанка Злата, малата мавче, која по раст е мала, но голема по дела и храброст, е баш од тука, од Праведник. Мавче и бригадата Добри Даскалов добро му го наплатија секој греф на окупаторот. Мојот прадедо, Димо Бошков, е од тука, и линденец, осакатен од турците, за Македонија, живееше до 113 години, и го закопавме македонец. Сакам да ми се врати државата која ги памети нивните херојски дела. Македонија во која сме сите, македонци, албанци, турци, власи, роми, серби, бошњаци, египтјани, евреи и сите останати од Македонија. Во која никој нема да се осуди гордоста да ни ја оспори. Ми велеа дека сум заглавена во историјата, дека треба да гледам во иднината. Ни велат да заборавиме, да се понижиме и сами себе да се поништиме. Е па завчера, Заев се обиде да дотроши се што е Илинден, Ноб и Асном, се што они ни оставија. И му се случи и вчера, му се случува и денес, ке му се случува и утре и така натаму, бидејќи му се случуваме сите ние, надпартиски, наднационално, антифашистички. Да му да кажеме дека е доста, да му кажеме дека никој не смее да ја допира нашата историја, нашиот народ, јазикот. Никој нема мандат за тоа. Таа е со крв платена, од црнина излезена. Драги мој, овде доволно долго се врзуваа знамења за да не одврзат, врзуваа етикети за да не поделат, ветуваа за да не одвојат. Пропагираа дека градат толеранција од изграденото братство и пропагираа дека градат соживот, а има изградено единство. Но заборавија дека овде народот е едно затоа што никој не го врзувал, лажно ветувал, бележел или етикетирал. Овде сите сме едно затоа што ние сме наследниците на оние кои пролеаните реки крв ги поврзаа, пукотот на малихирите ги поврзаа. Ние сме наследниците на оние кои не гледаа кој е ова или она, туку пукаа по тиранинот и гинеа. Еден за сите, сите за еден. Ние сме пет прсти на една рака. Сите заедно една силна македонска тупаница. Символ на непокор, на отпор, на гордост, на чест, на достоинство. Тоа е Македонија. Ние не сме овде поради тоа што не сме за ЕУ. Ние не сме овде затоа што сме против некои соседни држави. Ние сме тука за нас, за нашето минато, за нашата денешница, за нашата иднина. За пролеаната крв никогаш да не се заборави. За Македонија нема да застанеме. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари.